Политичката партија Демократски сојуз синоќа во малата сала на Центарот за култура во Битола организираше трибина на која пред членовите и симпатизерите на партијата беше презентирана програмата за претстојните парламентарни избори. На трибината пред присутните зборуваше претседателот на партијата Павле Трајанов. Сметаме дека парламентот треба да биде реален одраз на волјата на граѓаните и затоа се определивме како политичка партија Демократскиот сојуз да оди самостојно на претстојните парламентарни избори. Отворени сме за соработка со други политички партии и сме подготвени да бидеме стожер за формирање на една нова политичка сила, која што очекуваме да добие голема поддршка од страна на граѓаните. Од Демократскиот сојуз истакнуваат дека нивно очекување е граѓаните да имаат опција да бираат на претстојните парламентарни избори и помеѓу партиите кои не припаѓаат на ниту еден блок. Сметаме дека политичките партии кои што не припаѓаат ниту на еден блок, дека има потреба да се заедно здружат и пред граѓаните да се претставиме како политички партии кои што ќе направат пресрет и дека ќе работат на обединување, ќе имат култура на градење компромис за сите наши важни стратешки интереси, а не култура постојано на поделба на предавници, не знам, или патриоти. Претстојните парламентарни избори, како што велат од Демократскиот сојуз, и исходот од истите ќе резултираат со подобар живот на граѓаните на Република Македонија.